Последниве години најбобастичните вести од групацијата Volkswagen пристигнуваат од Купра. Ваква е и оваа со која британската филијала на марката ги известува купувачите дека од сега сите возила ќе имаат стандардна гаранција од 5 години или 90 000 милји, односно 145 000 километри. Се наведува и дека гаранцијата се однесува како на електричните, така и на бензинските модели на Купра, а ќе важи и за сите непродадени примероци кои дилерите ги имаат на залиха без разлика кога се произведени. Тоа само по себе кажува дека шпанската марка е уверена во квалитетот на своите возила. Само се чекало вистинскиот момент да се повлече овој мудар деловен потек. Тој без дискусија ќе придонесе за зајакнување на нејзиниот имиџ пред најавеното пазарно лансирање во Соединетите Американски држави, кое нема да се случи така скоро. Од Барселона засега не даваат информации дали или поточно кажано кога овие гаранцијски услови ќе започнат да се применуваат и на другите пазари освен британскиот. Треба да се спомене и дека ниту една друга марка на Volkswagen таму нема ваква гаранција, но затоа Hyundai нуди исто 5, BYD 6, а MG, Kia и Suzuki 7 години.